Секторот за внатрешни работи Битола денеска информираше дека до Основното јавно обвинителство поднесе кривична пријава против лицето И.С., раководител во Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, подрачна единица Битола, заради постоење основи на сомнение за сторени кривични дела, злоупотреба на службена положба и овластување, фалсификување или уништување на деловни книги и узурпација на недвижност и кривична пријава против правното лице индивидуален земјоделец Десил, сопственост на сопругата на И.С., за сторено кривично дело узурпација на недвижности. На пријавениот по доставено барање му била отстапена површина од 10 хектари во катастарската општина Рибарци и 10 хектари во катастарската општина Гнеотино за време траење од 15 години, искористувајќи ја својата службена положба и овластување спротивно законите, во име на Министерството склучил пет договори за давање под закуп на земјиште во сопственост на државата, на кои во свое име и име на останати два членови од комисијата, со свој потпис се потпишал како закуподавач, а на местото на закупопримач се потпишал во име на сопругата. Во 2016 година И.С. дознава дека Министерството против него поднело кривична пријава. Отишол во Геодетското биро, го повлекол нивниот примерок и на непознат начин го избришал сопствениот потпис како закупопримач, за повторно документот да го врати во бирото.